дали владата на Република Северна Македонија ги има раскинато договорите за јавни набавки со било кој од економските оператори, Digital Media Lab, Pro Instruments, Invoca Group и Монтинг Енергетика, или пак против истите овие правни лица е поведена постапка за надомест на некаква штета поради доцнење во исполнување или повреда на некоја од договорните обврски. Товарот на докажување за одговор во вид на побивање на оваа теза беше на страната на обвинителството, а истите во текот на целата постапка не доставија ниту еден доказ во насока на давање на одговор, ниту пак посветија минимална анализа на обврските од облигационен аспект преку примена на Законот за облигациони односи, па сега, изнесеното како јадро на еден облигационен однос помеѓу владата на РСМ и посочените правни лица, представуваше тема на одбраната од целокупната постапка, а ќе биде и појдовна основа на сето она што ќе биде изведено како заклучок со повлекување на директна паралела како со поединечните докази, така и со нивниот сублимиран склоп.